21.15 по крестьянском календаре 2015, то, что Шмигель Екотрип, локация форма Вива Порторош. Спуштовани, спуштовани, тука па се дай некот рипко похвалимо, да су те отпадке тука отстранили ин всай делно очистили. Тако да напредък е виден, ја потреба теме некот рипко подарит, да клип тему, па остаја огромно сметиен отпадков извън те локација ин да гледе на то да гре за так чудовит парк форма Вива, кази подолго да потем човек некако ве стопо ве парк види тоа и подобно. Тако да, делно успешно, делно е требаше поправлати, ампак все напредък е виден. За мене има шкодлив човешки еготрип с корисним наравним еготрипом. Нај се згоди, амен.